Ова е Рим, во кој се напластувале вековите, годините и времињата во една целина, за да го означат неговото постоење и да ја разнесат неговата слава низ светот, како за град што направил големо влијание на многу полиња на човековата екзистенција. Тој го прави тоа и денес, со прифаќањето и презентирањето на другите култури што овде наоѓаат почва за благотворна споредба. И така, веќе неколку години поред, во главниот град на Италија, Рим, се одржуваат деновите на македонската култура во чест на словенскиот просветител Свети Кирил. Носител на оваа манифестација беше Републичката комисија за културни врски со странство на Социјалистичка Република Македонија. Годинава оваа манифестација имаше југословенски карактер и се одржуваше како Југославија во чест на Свети Кирил. Во деновите на одржувањето на манифестацијата, југословенските народи и народности на римската културна јавност и презентираа дел од своето културно творештво. На 22 мај, со отворањето на изложбата на уметничка фотографија «Поглед врз Македонија», започна и официјалниот дел од манифестацијата. На преку 90 фотографии, кои главно се користени од збирката на уметничкиот фотограф Благоја Дрнков во колор и сепија техника, прикажано е тлото на Македонија со трагите на цивилизациите што постоеле на него од најстари времења па до денешни дни. Презентирани се битни елементи од културното и материјалното богатство на Македонија, на народот и народностите кои живеат на ова тло. Изложбата беше поставена во едно од најрепрезентативните згради во Рим, во Палатата на изложбите, и со самото тоа, таа уште на отворањето, а потоа и во деновите на одржувањето, привлече голем број посетители. Изложбата ја отвори секретарот за култура на град Рим, другарот Ренато Николини. На изложбата, покрај другите посетители, имавме можност да го сретнеме и годинашниот добитник на Златниот венец, што секоја година се доделува на Струшките вечери на поезијата, шпанскиот поет Рафаел Алберти.
Maestro Alberti, je vous salue. Maestro Berti, go pozdravujem vašeto doađanje na izložbata Pogled vrs Makedonija i ve molam za našite gledači da gi kažete vašite впечатоци za Makedonija. Ja se ušte ne poznavam tvojata zemlja, no na ova izložba ke ja zapoznam. Evi gi prekrasnite pejsaži, ezera, borovi, planini i drevnite freski. Sve to je jedna civilizacija koja je otuka odi kon Španija. Vo Katalonija i nije imame prekrasni romaneskni freski što se sestri novije. Trognat sum što sum tuka kako uvod na moje to blisko patuvanje vo tvojata zemlja, kada ke mi bide dodelen zlatniot venec. Sakam da kažem nekoliko zborovi za Kiril. Ja sum slikar kaligraf. Ja spišuvam kaligrafirana poezija, a Kiril je jedan od golemite slikari na kaligrafskoto slikarstvo, poradi toa mu se poklonuvam nemu v ovi rimski denovi posveteni na vašata zemlja, a najmnogu nemu. Еве уште една поетеса на изложбата на фотографијата Поглед врз Македонија, тоа е бразилската поетеса Марсија Теофило. Еска ви воле да ни дир ви се молам, кажете ни ги вашите впечатоци од изложбата. Восхитена сум од изложбата затоа што мислам дека сиот свет има потекло од Ориентот, исто како што и ние, латиноамериканците, имаме индијанско, црнечко и европско потекло. Вие имате други видови на потекло, разнообразни, создавани на друг начин, што добиваат една ориентална форма, која ми изгледа како да ме враќа во латинско-американскиот свет, во негибнатата природа, во најинтимните и најконтемплативните форми, кон една форма длабоко во човекот и во природата. Ќе сакате ли да ни прочитате една ваша песна? Би можела да ви кажам една од моите песни, но јас не зборувам шпански, туку португалски. Би сакала да ви кажам една песна од Рафаел Алберти, што тој ја посвети на бразилскиот народ. На народот на Бразил. Познавам и сум преживеал многу мачења, многу војни, многу тага и заборав. Страшни смртни времења, години со мрачни ноќи и сенки диктаторски. Големи соништа на човеку убиците и трупови расфрлани по патиштата. Бразил плаче од болка. Веселото срце впрегнато му е во синџири. Брат на морето, брат на шумите, рудниците, на достоинствената Гран Рио. Би сакал да ти пеам. Сакам, но рацете ми се врзани, фрлен сум во зандана. Би сакал да ти пеам во новиот ден, да играм по звукот на твојата крв, самбата на радоста. Огнови и цвекиња на портите шурум отворени со запалени светилки. Бразил на мирот толку сладок и моќен,
ке ти се вратат на огништата твоите синови што одбегнале смртта. Сите бразилијанци конечно можат да здивнат, а живиот ветер победува, носејќи ја слободата. Другарот Ренато Николини е секретар за култура на градот Рим и тој беше љубезен да одговори на неколку наши прашања. Еве го првото прашање за вас, другар Николини. Веќе неколку години во чест на Свети Кирил, Македонија и Југославија ја презентираат својата култура. Што по ваше мислење оваа манифестација значи за Рим и за соработката меѓу двете земји на планот на културата? Знаеме дека манифестацијата во чест на Свети Кирил е многу значаен настан. Значаен за Рим, зашто Свети Кирил е погребан во базиликата Свети Клемент, значаен е од културна гледна точка. Може да се каже дека Свети Кирил овде се почитува како вистински човек што ја пронел кирилицата, еден систем на пишување, еден од најзначајните за времето во кое живееме. Ке ви кажам дека благодарејќи на значајното движење, предводено од Свети Кирил, се разбеден монопол кој дотогаш на културното поле го држеа латинскиот и хебрејскиот јазик, а останатите народи беа исклучени. Словенските народи, благодарејќи на азбуката, дојдоа до сознание за својот вистински идентитет и за своите можности на изразување. Би спомнали тоа дека оваа културна манифестација не подсетува за значењето на нашите култури во разликите. Пристапот кон културата на овие народи, кои досега биле исклучени од класичниот свет, потекнува од Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Значајно е исто така што во Југославија постои разновидност на јазици и култури. На еден начин, Свети Кирил го иницирал дејствувањето на словенските народи на полето на светската култура, како и во областта на нивниот јазик. Во прв ред, кога ги потврдува вредностите на разликите во културата, во оваа смисла, сметам дека е многу значено што оваа културна манифестација се одржа во Рим, затоа што и ние ги имаме истите проблеми како и вие, за да го пробиеме нашиот пат кон културата. Римјаните беа народ што има долга традиција на секое поле од културата. Траги од римјаните се наоѓаат и во Југославија. Сегашниот расцут на културата ќе може да продолжи и натаму и да стане култура на сиот свет, културен живот, така наречен познат, да биде една нова револуција во името на Свети Кирил. Таа би можела да оди во чекор со англискиот јазик, со веќе афирмирани јазици како што се францускиот и шпанскиот. Тоа веќе се надзира на хоризонтот, зашто словенските јазици ги зборуваат многу народи кои размислуваат на сосема подруг начин. Југословенските јазици си имаат своја традиција во се. Другарот Николини оваа година ја отвори изложбата, па да чуеме какви се впечатоците, дали од оваа изложба може да се добие слика за Македонија. Тоа би можело. Би можеле да создадеме за Македонија, за Југославија, еден општ поглед. Нашиот проблем во вистинската смисла на зборот е во тоа што Рим е многу запоставен и упропастен град, многу обвинуван. Деградата, молто колпита да
Не е добро да ги критикуваме предходните административни тела, но вистина е дека во културно-историски центар, каков што е Рим, растела огромна периферија, сиромашна со зелени површини, сиромашна со јавни објекти, сиромашна во однос на она што го видовме во Македонија. Можев да ја сватам природната убавина и богатството, природа која не е уништена. Исто така видов дека занаетчиството е се уште витално и нерасипано, тоа не е занаетчиство за туристи. Тоа е занаетчиство што е културен факт, а не само економски. Додека во Рим имаме огромни тешкоти да го држиме во неговата првобитна форма. Promuovere un discorso culturale che non sia affidato soltanto al momento celebrativo, al momento dell'alta cultura. Наша заедничка интенција е да одржуваме разговори од областта на културата кои нема да бидат само за тој момент кога се прославува, туку да продолжат и натаму на високо културно ниво, а пред се да станат јавна манифестација за да ги откриеме вредностите на занечиската традиција. Дали оваа соработка може да добие и некои нови форми и ако може, кои би биле тие форми? Би можел да зборувам за многу нешта. Мислам дека тие форми не би можеле да ги разгледаме вака накусо. Импресиите од културниот живот на Југославија кои се појавија деновиве во Рим се многу значени. Неделата на манифестации во чест на Свети Кирил е еден голем показател за тоа. Мислам дека треба да воспоставиме културни врски кои не треба да бидат само размена на изложби, уметнички настапи, туку да има размена на теми од заеднички интерес. Например, ми падна на памет значењето и угледот што го ужива југословенскиот анимиран филм. Некои од тие филмови беа прикажани во рамките на прославата на Свети Кирил. Тука би можел да ги спомнам школите на анимиран филм во Загреб, Белград и во Скопје. Се зборува многу за она што го видовме од Скопје, што е многу важно. Филмот во Рим едно време се соочуваше со тешкоти и заради тоа би требало да имаме размена и соработка во областта на визуелните уметности. Југославија има многу интересни нешта што сум ги видел одблиску, како на пример театарот настапуваше во рамките на деновите на културата во минатата година. Би можеле да поставиме договорен систем на контакти преку кои би се зацврстувало пријателството меѓу југословенските и италијанскиот народ. Затоа би требало да поведеме иницијатива, а пред се за тоа да го заинтересираме нашето Министерство за надворешни работи, за да ги согледаме можностите што постојат за културна размена меѓу Југославија и Италија. Che regolano oggi gli scambi culturali tra Italia e Jugoslavia, è possibile pensare a un'estensione di questo tipo? Diciamo che можно е да се размислува за една експанзија од овој вид. Тука лежи главниот клуч за разрешување на проблемите. Многу пати ваквите културни размени се одвиваат во рамките на ваквите манифестации, а тоа е важен чекор и позитивен за нашата земја. Ви благодарам за разговорот. На 23 мај, во салата на аудиториумот за филм, беше презентиран избор од документарниот и анимираниот филм на југословенските синеасти, што го направи режисерот и професор на Високата музичка академија од Скопје, Димитрије Османли. Беа прикажани 10 документарни и анимирани филмови, меѓу кои и филмовите на Петар Глигоров, Кочо Нетков, Дарко Марковиќ и Боро Пејчинов.
Невештони изјави за југословенскиот филм, еден од презентентите на оваа селекција, професорот Ернесто Лаура. Прего. Il cinema jugoslavo è abbastanza conosciuto in Italia. Југословенскиот филм е прилично познат во Италија. Иако не знам до колкава мера не тера на размислување, особено што се однесува до филмовите од војната кои ги има во југословенската кинематографија, би можел да речам дека многу југословенски филмови биле прикажани по нашите кина и дека нашата публика многу добро ги познава. Едно од најголемите културни богатства на Југославија е што е составено од повеќе републики, од народи и од повеќе народности. Ние во овие моменти од историјата на цивилизацијата имаме потреба од еден народ, од една традиција што си го одржала својот идентитет. Македонската кинематографија во рамките на југословенската многу се приближила на европската кинематографија и не само на европската, туку и на другите земји. Ова што го видовме, потекнува од срцето на Европа, доаѓа од еден народ кој далеку ќе стигне. Тоа е доказ дека може да се живее единствено во рамките на Федерацијата на големата Југославија, иако постојат разлики во обичаи и традиции. Ние од македонската кинематографија, која малку ја познаваме, очекуваме да биде мост за запознавање и за информирање одблиску за навиките и традициите на другите луѓе, за да ја запознаеме повеќе нивната култура, начинот на живење, и така да станеме вистински пријатели. Јас верувам дека филмот е извонредна и незаменлива врска за пријателство, за соработка и за мир. Југословенската делегација, чиј председател беше Матеја Матевски, имаше и неколку средби со културните и јавните работници на Рим, од кои секако би требало да истакнеме посетата на славистичката катедра на Римскиот универзитет. Новата катедра, која се истакнува со активно изучување на словенските јазици, и беа подарени комплети книги од југословенски писатели. Филмови, репродукции и книги со теми од културното богатство на нашата земја, делегацијата му подари и на градоначалникот на Рим. Беше направена и посета на ректорот на Римскиот универзитет, на кој му беше предадена повелба, како знак за благодарност за успешната соработка на овој универзитет со Скопскиот универзитетски центар.
Како и секоја година, така и ова беше положен венец на гробот на Свети Кирил, кој се наоѓа во базиликата Свети Климент. Македонските поети Цане Андреевски и Јован Котевски кажуваа своји стихови, а артистот Дарко Дамевски читаше стихови посветени на браќата Кирил и Методи. И ова беше оддавање почит на големиот словенски просветител, кој ги постави темелите на словенската писменост и направи креативните импулси на словенските народи да се влеат во сеопштата европска и светска култура. А Рим е град кој секогаш бил отворен кон се она што е креативно. Исто онака како што еве по традиција е домаќин и на оваа манифестација. Последниот ден, 24 мај, им беше посветен на поезијата и на музиката. Во прекрасната сала Боромини, која е позната во светот како место на кое настапувале врвни италијански и светски репродуктивни уметници, југословенското музичко творештво беше презентирано од македонскиот репродуктивен уметник Ѓорги Божиков, придружуван на пијано од Лилјана Иванова. Стиховите од југословенските писатели ги чита артистите Паоло Ферари и Франческа Бенедетти. Така на италијански јазик прозвучија стиховите на Борислав Радович, Джакомо Скоти, Насиха Хаджич, Богомил Дјузел, Цане Андреевски и Јован Котевски. Настапот на камерниот оркестар, како и на солистот на флаута Никола Атанасов, беше поздравен од римската публика. А како оваа публика е позната по своите строги критериуми што се однесува до музички настапи, дотолку е и подраг овој успех на музичките репродуктивци од Македонија, бидејќи презентираа врвна техника и врвна музичка култура, што секако не можеше да не биде бурно поздравено. И не само публиката што бројно ги посетуваше манифестациите, туку и печатот, радиото и телевизијата дава редовно свои прилози за неделата на југословенската култура. Да споменеме само неколку. Органот на комунистичката партија на Италија Унита го истакна значењето што италијанската престолнина веќе по традиција го негува пријателството со поотделни национални култури на Југославија, како и духот на одличната соработка меѓу двете земји. Ла Република на уводно место ја истакнува улогата на просветителот Кирил, поврзувајќи го со афирмацијата и културниот развиток на Македонија, како и незиниот национален идентитет во рамките на Југословенската заедница на народите и народностите. Скоро сите водечки листови на своите културно-информативни страници даваа редовни информации за манифестациите со препораки, подвлекувајќи изложбата на уметничката фотографија. Социјалистичкиот Аванти истакна покрај другото, дека оваа манифестација е прилог кон развиената италијанско-југословенска културна и просветна соработка. Италијанската телевизија РАИ, како и телевизиската станица ТВ УОМО, во два наврата ги прикажаа по долгите интервјуи со председателот на делегацијата, писателот Матеја Матевски.
Професорот доктор Томе Саздов беше член на југословенската делегација за време одржувањето на деновите на југословенската култура во Рим. Другар Саздов, еве поминаа неколку дена, заврши таа манифестација. Може би се уште се сеќаваме на она фантастична римска публика, на незините аплаузи, на одгласите во печатот, телевизијата и така натаму. И еве миг кога може да се направи една рекапитулација на тие настани, да се спомнеме на она што беше и на она што во иднина може би би требало да биде, бидејќи оваа манифестација од оваа година, па понатаму, прераснува во југословенска, значи во презентација на југословенската култура, на нејзините народи и народности. Навистина беше мошне пријатно да се биде југословен во изминатите денови. Имено во Рим, таа светска метропола на културата, беше животот културен во знакот на оваа манифестација Југославија во чест на Свети Кирил Солунски. Оние приредби разновидни по својот карактер, кои ги опфати оваа манифестација, навистина беа успешни над сите очекувања. Римската публика, дел од тие приредби ги виде и неаполската публика, ги прими нив навистина со големо внимание и признание. Затоа сведочат и разговорите по одржаните приредби, но уште повеќе и одгласите во печатот, како и другите видови на комуникација со публиката. Натаму посебно би сакал да истакнам дека успешно беше одржана поетско-музичката вечер во Рим и во Неапол, како и изложбата на уметнички фотографии «Поглед врз Македонија» во најеминентната, најпознатата изложбена сала, изложбената палата во Рим. И неа публиката ја прими со големо внимание и признание. Исто така заслужуваат спомен и контактите што се воспоставени со универзитетите во Неапол и во Рим. Имено се знае дека веќе повеќе години во Неапол работи лекторат по македонски јазик на Институтот за словенски јазици на Неаполскиот универзитет, но овој пат во рамките на манифестацијата Југославија во чест на Свети Кирил Солунски беа поставени и првите контакти и со Римскиот универзитет, со неговиот институт за словенски јазици. Во тој поглед треба да се спомни одржувањето на предавањето за современата југословенска литература пред неаполската и римската универзитетска публика, а исто така и контактите во смисла на подарување книги на Римскиот универзитет, на македонски изданија од поново време и разговорите што беа водени по тој повод за натамошна соработка. Во тој поглед се навестува можноста и за отворање лекторат по македонски јазик, бидејќи таков по српско-хрватски и словенечки јазик веќе постои повеќе години. И исто така се навестува и едно одржување на симпозиум за кирило-методиевските традиции во Македонија, односно Југославија, во текот на идната година, поради тоа што и се совпаѓа една округла годишнина од смртта на Кирил Солунски, станува збор за 110 годишнината од неговата смрт. Во смисла на што може во иднина да се очекува, треба да се рече дека успешното одржување на годинашнава манифестација на југословенската култура во Рим, дека тие манифестации и приредби пред римската и неаполската публика отворија нови можности, дадоа нови согледувања заправо за такви можности во иднина. Со оглед на фактот што оваа манифестација од оваа година веќе прерасна во југословенска, за разлика од изминатото време кога главно се презентира македонски манифестации и приредби, може да се рече дека би била римската публика и воопшто италијанската за приредба од поатрактивен карактер, например, од музички вид или фолклорен, а исто така се
navesti i želbata na italijanskata publika za organiziranje na jedna izložba na jugoslovenskite ikoni, koji što se širom svetu možne poznati. Znači, može da se zaključi deka godinašno održavanje na manifestacijata Jugoslavija vo čest na Sveti Kiril Solunski prezentiraše opfati takvi priredbi koji što vo голема мерка и со нужното признание ја презентира југословенската, посебно и македонската култура, но исто така може да се констатира дека во иднина се отворени, се создадени и далеко пошироки можности за една таква успешна презентација. И да ја завршиме емисијава и нашето јавување за југословенските денови на културата во Рим, со вечниот симбол на овој град, Колосеумот, кој ги задржал вековите на своето постојање за да зборува за вечниот творечки импулс на човекот.